Детонит Плачковица во рамки на втората рунда од втората македонска фудбалска лига со 0-2 ја соволда екипата на Каменица Саса на гостински терен, со што е попорај лошата игра од мечот со Новоци, кога во рамки на првото коло дома загуби со 2-4 на отворањето на новата сезона во втората лига. Со играта на надпреварот во македонска Каменица, покажавме дека она што не се случи претходната недела е само еден лош ден што може да и се случи на секоја екипа. Доминиравме во текот на целиот надпревар и ќе се обидеме се она што го направивме на овој надпревар да биде репер на тоа како треба да изгледаме во подомашниот тек од првенството, рече Варадиновски во изјава за Емнет. Колку играта е поправена ќе покаже надпреварот со Вардарски, кој се игра во Радовиќ во рамки на следното коло, а потоа ќе следи пауза која ќе биде добродојдена за многу екипи, со цел да се направи една анализа на воведниот дел од првенството, но и на тоа како играчите се вклопиле во новата сезона.